Ни следува период на претежно стабилно, сончево и топло време. Па така и во текот на утрешниот ден ќе имаме нешто слична временска состојба на денешната и утре подрачјето на Македонија ќе се наоѓа под влијание на стабилна воздушна маса, што значи во текот на целиот ден ќе преовладува претежно сончево време со мала до умерена облачност, а ветерот слаб до умерен од северен правец. Сѐ уште ќе имаме, би рекла, поднослива, па и пријатна дневна температура, максимумот за Скопје до 32 степена, како и во Велес, Куманово 33, Тетово 31, во Маврово утре со пријатна дневна температура под 30 степени, поточно овде до 25 степени, како и во Крушево. Прилеп 29, и слично и во Претор и Охрид, во Дебар утре со максимална дневна температура до 31 степен. Во југоисточните делови од земјава максимумот ќе се движи до 35 степени во Гевгелија и Дојран, Кавадарци, Демир Капија 34, Радовиш наутро 16, овде дневна температура до 32, како и во Виница и Свети Николе. Крива Паланка 29, Берово, па и свежо наутро само 8 степени, но пријатно топло овде во текот на денот, максимум до 28 степени. Е, веќе од среда ќе имаме постепен пораст кај дневната температура. Максимумот за среда до 37 степени, но веќе од четврток, петок, па и за време на викендот, ќе имаме позначителен пораст кај дневната температура. Македонија ќе потпадне под влијание на топол бран, кој над секаде ни носи дневна температура над 35 степени, викендот, во делови од земјава со дневна температура и над 40 степени. Минималната температура нешто пониска, четврток до 19, во петок од 13 до 22 степена. Останете на Телма и пријатно.